Станува збор навистина за еден голем, според мен, историски успех за македонскиот спорт и за македонското таеквондо, бидејќи со само 17 години во оваа возрастна категорија Дејан Георгиевски успеа да победи борци и репрезентативци од Турција, од Грција, меѓутоа во борбата за влез во финалето со само еден бот разлика беше поразен од рускиот репрезентативец, меѓутоа за да биде куриозитетот уште поголем, уште во текот на првата борба, нашиот Дејан Георгиевски се стекнува со сериозна повреда, која што подоцна се воспоставило дека станува збор за кршеница на стопалото, но и покрај се, и покрај сите напори и перипетии, успеа да стигне до победничкиот пиедестал и секако да направи историски пласман за Република Македонија. Моите очекувања за Европското првенство беше златен медал, но по повредата во првата борба со противникот на Турција, ја поврив новата, од после тоа дознавме дека имам скршеница. Во втората борба продолжив со противникот на Грција, го победив, и во третата борба изгубив од противникот на Русија со резултат 10-9. След настап имаме во Австрија на 3 јуни и после тоа имаме на 21 јуни светско првенство во Кореја и сениорско. На македонското таеквондо. Ново европско првенство настапивме со 8 борци, за жал 7 не поминаа ниту прво коло. Меѓутоа, сакам да истакнам дека се работи за една убава генерација на македонското таеквондо, на која што Дејан е предводник, официален, во однос на резултатите. Ќе бидам искрен и ќе кажам дека идевме на златен медал и не бари ова нашиот стручен штаб го смета за златен медал заради тоа што Дејан практично се бореше со една нога. Тоа во таеквондо спортот значи премногу, значи целата борба се одвива со нозе. Тоа е како во фудбал, вака за илустрација да играте со една нога, што е невозможно. Практично му служеше за подпирање ногата, меѓутоа успеа да стигне до бронзениот медал.